Почитувани граѓани, слободата е највисокиот идеал и цел на еден народ. Таа започнува како идеја на една генерација која сака да биде своја на своето и самата да одлучува за својата иднина. На 2 август 903-та, борбата за слобода ја започна револуционерната илинденска генерација, која во епохата на монархии прогласи демократска република, а во времето на тесногради национализми реши да гради соживот меѓу различните. Борбата за слобода ја продолжи и славната антифашистичка генерација, која ги надмина пропагандите и поделбите и се сплоти околу идејата за слободен народ во своја слободна држава. Како што сведочи и манифестот, на 2 август 44-та, делегатите на АСНОМ го остварија сонот за слободна македонска држава, во која сите нејзини граѓани се еднакви и рамноправни пред законите, независно од нивните разлики и уверувања. Но еднаш добиена, слободата мора да се одржува преку посветена работа на секоја нова генерација. Годинава прославуваме 30 години од независноста. Години во кои имавме и подеми, и падови, три децении на успеси, но и на бројни надворешни и внатрешни искушенија кои предизвикаа длабоки кризи и поделби. Во овие времиња на неизвесност за нас, но и за целиот свет, ќе мора одново да ги надминеме внатрешните поделби и да се обединиме околу изворните илинденски и асномски идеали. Да ја вратиме довербата на граѓаните во државата преку јакнење на демократските институции и владеењето на правото. Да им овозможиме на младите тука да го градат својот свет и да ги почитуваме различните од нас, како претпоставка за општество на рамноправни граѓани. Слободата се раѓа како идеја, се стекнува со борба, а се одржува преку напорите на секоја генерација, на секој еден од нас. За многу години, Илинден, да ни е вечна и вековита Републиката Северна Македонија.